8000 денари била причината зошто жителот при градската населба Стар Караорман изел крвнички ќотек. Го натепал негов пријател кој му барал пари и овој упорно одбивал да му позајми. Сѐ почнало во тамошната сендвичара кога 56-годишниот СС, пиејќи со својот 20 години помлад пријател, не започнал да се фали дека имал пари. Ова го полакомило 36-годишниот ДМ, кој веќе под дејство на алкохол почнал да му бара пари. Упорноста да не му даде останала кај СС и кога се разделиле. Упорниот ДМ отишол во домот на неговиот пријател и таму продолжил со барањето пари. Не можејќи повеќе да издржи, ДМ започнал крвнички да го тепа. Во еден момент успеел од џепот на тепаниот да му одземе 8000 денари. Со овие пари се вратил во сендвичарата, но набргу таму дошол и тепаниот пријател, кој веднаш си ги побарал парите назад. Наместо нив, добил дополнителен крвнички ќотек. Од болница, оштетениот случајот го пријавил во полиција. Насилникот е пронајден и приведен и против него ќе биде поднесена соодветна кривична пријава.